Во Македонска Каменица заврши асфалтирањето на патот до Перчачко Мало во селото Моштица. Асфалтирањето се реализира преку грант кој е добиен со помош на Европската Унија и ИПА инвестицијскиот фонд во износ од 260.000 евра. Денес сме сведоци на реализацијата на уште еден многу значаен проект на граѓаните од општина Македонска Каменица, поточно на жителите од село Моштица, од Перчачка Мала, но и сите оние кои што ќе го користат овој локален пат. Се асфалтира веќе неколку дена активно изградата на локалниот пат во село Моштицка до Перчачка Мала, кој што е во должина од 2,5 километри. За изградата на овој пат општината една меѓу првите која што обезбеди финансиски средства од Светска банка како грант во оние што е за 260.000 евра, кои што се наменети за рурален развој на општините. Во наредниот период, како што истакнуваат локалните власти, асфалтирањето ќе продолжи во останатите селски средини. Покрај овој проект, општината паралелно работи на подготвување на тендерска документација за асфалтирање на уште неколку мали локални патишта во селските средини, за да држиме добитувањето кое што го дадовме дека практично до секоја мала во селските средини ќе имаме изграден асфалтен пат. Целосното асфалтирање на патните делници во споменатите селски средини се очекува да заврши најдоцна до крајот на оваа недела.